Mesečno naš tipska urologija се откриваат по најмалку двајца болни од рак на простатата. Во текот на годината, помеѓу 20 и 30 пациенти завршуваат со диагноза малигна неоплазма на простатата. Болеста не е исклучена кај ниту една возраст, но најчесто погодени се мажите над 50 години. Како прво се спомнува возраста над 50 годишна возраст кај пациентите, обично од 70 до 80 година, околу 30 до 40% од пациентите се заболени од карцином на простата, со тек на староста таа бројка се намалува. Точните причини за појава на рак на простатата не се утврдени, но утврдени се така наречените ризик фактори. Сето тоа е сведено на животните навики и исхраната, кое што има голем удел во ризик факторите. Повеќе исхрана со животински масла, се појавува повеќе карцином кај мажите, додека пак богата исхрана со овошје, зеленчук, со ликопени, селен, цинк, сите тие работи доведуваат до намалување на ризикот од карцином на простата. Ракот на простатата е втор најчест вид на рак кај мажите, но за разлика од многу други станува збор за излечлив вид на карцином, секако доколку навреме се открие. Карциномот на простатата без оглед на тоа колку терминот карцином лошо звучи, е, можем да слободно да кажем дека е пример за излечива неоплазма. Значи, доколку карциномот на простата се открие во соодветен ран стадиум, или да речеме во стадиум во кој што карциномот е ограничен на самата простата, може да кажеме дека карциномот на простата е неоплазма која што многу добро реагира на третман и е релативно, колку што може да се каже за карцином, излечива неоплазма. Карциномот на простатата нема специфична симптоматологија, па за истиот да се открие рано, неопходни се превентивни прегледи, но и едукација. Дел од подигањето на свеста за машкото здравје беше и предавањето организирано од Ротари клубот во Штип. Насекаде во светот Ротари клубовите од Ротари Интернешнл го одбележуваат овој месец со слични настани, така да ние ќе имаме и други настани во тој контекст во овој месец. Ова е еден од нив. Нашите пријатели уролози, специјалисти Благој Здравев и Владко Филипов ни се приклучија како волонтери на ово предавање со цел да придонесеме за информирање на машката популација како подобро да се заштитат, односно со рано откривање да се подобри здравјето на мажите. Инако од 2003 година навамо ноември е посветен на грижа за машкото здравје. Кампањата насловена како Моември, а која се спроведува во повеќе земји од светот, потекнува од Австрија и на оригинален и хумористичен начин преку носење мустаки во ноември пренесува едноставна, а многу сериозна порака до машката популација во светот за поголема грижа за своето здравје.